По Грција и Франција нема да остане должна ниту Бугарија. И таа најверојатно ќе го искористи своето европско право на вето. Во низата познати барања, поради кои ќе го крене својот глас против, се наметнува уште една облигација со која Северна Македонија, за да стане членка на Унијата, ќе мора да му го сврти грбот на сонцето. Услов е да се гледа месечината. Очекувањата дека договорот за добрососедство ќе ја заврши работата излегува нереални. Причина за тоа не е цврстиот постамент, кој со него беше поставен туку над градбата, која изгледа дека ја има изедено забот на времето. Бандерата е шуплива внатре. Ние ја бетонираме за оддала да не падне, ќе ни направи пакос. Иако општиот впечаток е дека тие си тераат по свое, тоа сепак не е баш така. Бумерангот кој ќе биде фрлен, не само што ќе се врати на истото место, туку може да предизвика сериозни реперкусии и низ целиот регион. У голем страх живееме и можеме пакос да направиме ем комшиите на комшиите, ем на нас. Македонските власти, па дури и еврофанатиците се генерално свесни за проблемот, но станува се појасно дека местото каде се крие вистината постојано и постојано се подкопува и се преполнува со нови и нови количини барања. Многу одамна страдаме со оваа нашата скривница, вода се пуне во тука. Стално се пуне вода. И се малку престане, па почне тука да тоне. Тоне водата тука и само глувци излеват во тоа. Токму тие глодарите од историските архиви ја нагризуваат иднината, наспроти очекувањата дека ќе преовладее разумот и дека ќе заврши представата. Таа одново се репризира. Вие си испуштите завеса, крај. Абе, ви мислите, нели памте вие народ ништо? Во таква ситуација, кога едни памтат, а други забораваат, ниту времето не може да биде лекот. Оти тоа никако не поминува. Туку напротив, неговите сказалки остануваат закочени. Бога ми имало, многу часовници има што не можеме стварно да поправиме, ама тоа е од татко ми, тоа поштенството останало. Ако не можеме нешто да работиме или ако не знаеме да работиме, значи викаме дека не можеме. И на крајот, што реално може да се очекува од Брисел? Немаше, само беше дека документите се вред, обидете се повторно. Упорност е единствениот начин да се стаса до целта, но само ако е навистина зацртана, а не имагинарна. Тогаш, таа за жал е недостижна.